Добар ден. Денес и официјално големата градежна офанзива која што имаше градот Скопје во обнова и реконструкција и градба на нова инфраструктура, можеме да кажеме дека е завршена со пуштање на целосно во промет на двете главни последни улици, оваа каде што се наоѓаме денеска, Васил Ѓоргов, и улицата 8 септември пред базенот и хотелот Александар Палас. Во текот на оваа есен извршивме сериозна реконструкција на над 40 километри инфраструктура. Еден од главните зафати беше булеварот Александар Македонски. Целосно се обновени, како што реков, сите овие улици, овдека Васил Ѓоргов, 8 септември, 11 октомври пред Зелено пазарче, булеварот Александар Македонски, во Станичка, со сите приклучоци за водовод. И едноставно мислам дека имавме целосна и успешна есен во обнова на инфраструктурата. Остануваат овдека на Васил Ѓоргов и на некои од делниците кај што работевме да се досредат велосипедските патеки и тротоарите со цел да целосно биде заокружен овој процес. Не застануваме тука, во смисол на тоа дека веќе новиот пакет на градот е спремен. Некаде во текот на следните 20-тина дена треба да започне продолжувањето на изградба на булеварот Никола Карев од касарната Илинден до клучката со Момин поток и потоа да влеземе во целосно решавање на сообраќајниот јазол кај клучката Момин поток, што е еден од главните во моментов сообраќајни јазли. Дозволете ми да заблагодарам на граѓаните на градот Скопје за нивната трпеливост, меѓутоа и за нивното разбирање за оваа целосна офанзива која што имавме, меѓутоа инфраструктурата која што поседува градот е сериозно, сериозно поквалитетна од онаа која што беше во текот на септември. Завршивме за скоро два месеци сето ова и јас сум задоволен од тоа како сега добар дел од нашиот град во инфраструктурна смисла на зборот изгледа. Благодарам.